Може, може. Да, ви благодарам на сите за присуството. Имав пријатна и пријателска средба со претседателката Силјановска Давкова. Би рекол конструктивна средба за натамошна конструктивна соработка. Сметам дека ваква форма на политички дијалог на претседателката со опозицијата треба да прерасне во редовни средби понатаму. Средбата ја побарав јас после последниот состанок на Комисијата за европски прашања, каде излагање имаше претседателката, која го пренесуваше искуството од нејзиното членување во Националниот совет за евроинтеграција, каде што јас сега како пратеник сум претседател. И во таа смисла некои укажувања на тоа што треба да побара советот од владата со цел да ја прати и контролира исполнувањето и на планот за раст, согласно тоа и реформската агенда. Јас изразив загриженост и укажав дека сметам дека треба да реагира за некои работи кои што се во нејзини ингеренции, а тоа е пред се партизацијата која што се случува во дел од безбедносните структури. Укажав на ризикот што сметаме дека може да биде многу голем доколку настане фузија на двете безбедносни агенции, а се продолжи со ваква партизација, имајќи предвид дека сме имале едно такво лошо искуство во минатото, дека таква гломазна безбедносна партизирана институција може да се злоупотреби. Благодарам.